Викендов беше запален патнички автомобил Ауди кој се поврзува со вицепремиерот Груби. Според информациите, автомобилот е во сопственост на Лимани, лице кое има купено хотел по багателна цена на Шар планина. Кој е вашиот став? Дали овој автомобил навистина се поврзува со Груби? Тој го користел како награда за нешто што сторил претходно? Мислам дека Основно јавно обвинителство рекоа дека го разгледуваат овој случај, како и ДКСК. Искрено, они би требале да се изјаснат. Јас не сум нит дел од Основното јавно обвинителство, нит дел од Државната комисија за спречување. Вашиот колега Османи веќе потврди преку Фејсбук дека навистина станува збор за автомобил. Искрено, морам да ви признам, освен тоа што го имам пријавено во мојот анкетен лист, ја не можам да реферирам за однесувањето на другите колеги.